пратениците од власта и опозицијата дадоа зелено светло на законот за финансиска подршка за најзагрозените граѓани од корона кризата. По 6000 денари парична помош од државата ќе добијат граѓаните со ниски примања, пензионерите кои земаат помалку од 15000 денари, невработените лица, самохраните родители и уметниците, децата без родители. Собранието денеска ги изгласа и субвенциите за лозарите. Основната цел на предложеното законско решение е на краток рок да се амортизира ударот врз економијата предизвикан од пандемијата на COVID-19 преку директна финансиска поддршка за граѓаните и стимулирање на домашната потрошувачка на производи и услуги. Ваква слична мерка преку концептот на издавање на домашна платежна картичка веќе беше имплементирана во периодот јуни-август 2020 година, како дел од третиот сет на мерки донесен од страна на владата во мај 2020 година, и истата даде одлични резултати во насока на облажување на падот на економската активност во третиот квартал од оваа година. Сега дополнително се ангажирани службите да се исплатат, а ако ништо друго, оние 2 денари редовна субвенција. Тоа ќе биде субституцијата за сите тие помпезно ветени COVID-19, COVID-4 мерки и не знам како да кажам, од 6 милиони сведени на 6 милиони, па после тоа на 5 милиони и 200 000 евра. Сработа, ова е големо понижување за земјоделците, но како опозиција, повторно кажувам, во оваа прилика ние ќе го поддржиме овој закон, затоа што подобро нешто отколку ништо. Овој пат нема да се издаваат платежни картички, туку парите ќе се префрлат на трансакциските сметки на граѓаните. Средствата не може да се подигнат од банка, туку ќе може да се користат само за купување македонски производи од продавниците. Листата на оние кои спаѓаат во ранливите категории ќе се утврдат откако законот ќе се објави во Службен весник. Граѓаните не треба да аплицираат за да добијат парична помош. Списокот се формира преку податоците од надлежните институции.